Советниче, кога лажете, кога мафтате со документи и ви се тресе рачето и ви трепери гласот. Смалите доживљај. Кај е шпицниот градоначалник? Не го гледам тука. Кај се крие Мицкоски? Имаме одговор на ова прашање? Го нема нигде. Се крие. Во ВМРО-ДПМНЕ има многу чесни, вредни, храбри луѓе. Мицкоски, за жал, не е еден од тие. Да, ве молам, овдека не смее да се спомнуваат личности кои што не се тука присутни. Мое правото, се спомнуваа и претходно, кога му се тресеа рачињата на советникот, личности кои што не се тука присутни. Значи, како до вчера бев најдобриот градоначалник на Скопје, а од кога ви го фатив директорчето со рачето во медот, сеа одеднаш не чинам. На сите тие прашања ќе си дојдат одговорите. Меѓутоа, јас, како што гледаш, не ми трепери гласот и не ми се тресат рачињата кога ти се обраќам. За ова што го поставувавте како прашање, за тој спорен тендер, за тој има кој треба да си одговори, зашто не постапувал како што треба, и сите тие одговори ќе си дојдат кога треба. Јас ќе си продолжам по патот на правдата како што сум си работела до сега, како што и до вчера бев за вас најдобриот градоначалник. Ама Мицкоски од тендер матрицата нема никогаш да излезе. Тоа верувам на сите тука ви е јасно. Како што ви е јасно зашто од денеска не чинам. А до вчера бев супер. Нели? И можете да испревртувате колку сакате мои реченици. Јас многу добро знам и што сум кажала, и што сум напишала. Така да ве молам, ако можете, со лагите и манипулациите да си намалите малку. А на шпицниот градоначалник да му кажам едно. Мицкоски да не се крие, да се бореше со власта, да се бореше против спорните договори, како што се бори овие три-четири дена со мене, ќе ја спасеше Македонија. Ова не е одговор на прашање, ова е политички говор, се извинувам, политички говори може да држите на друго место. Значи, ќе ја спасеше Македонија да се бореше со сите ботови, со сите напади, како што се бори против мене. Сите знаат дека е така. Да, гледаат луѓето, имаат Ве молам, ве молам, да. Правите вие преседан слободно, додека ме напаѓа мене, ве молам, ве молам, ова не е место за политички говори. Можам јас тоа да го кажам доволно гласно, за да одговорат, за да можете да имате одговори на сите прашања. Добро. Благодарам. Затоа бев најдобриот градоначалник до вчера. Така беше. Кога ги фативме директорчињата на Мицкоски со рачињата во медот, тогаш веќе јас како градоначалник не чинам. И повторно да повторам, затоа што ме прекинавте. Да се бореше како што се бори овие три дена. Не, не, во ред. Ве молам, одговорете на прашањата на советникот, затоа што рачиња во мед, рачиња во мед е метафора, не е одговор на советничко прашање. Не беше одговор ни на прашање мое, не беше прашање доставено од мене и ова што го поставуваа претходно. Добро, ве молам, градоначалник. Дали е задоволен од одговорот Галевски? Не сум завршила со одговорот на господинот советник кој што тука што гледам, не сте ни почнале. Транспонира прашањца од шпицниот градоначалник. Не ми дозволувате да се искажам, не ми дозволувате право да го кажам она кое што го сакам. И тоа зборувам многу за вас, затоа што до вчера не ме прекинувавте никогаш, а денеска кога не ви одговара, ми гасите микрофон на говорница. И тоа го гледаат граѓаните, и тоа граѓаните знам дека ќе го судат и ќе го ценат. Гледам и што зборува шпицниот за оставките. Ако сака да зборува за оставки, Мицкоски треба да си почне прво од себе. Ќе дадете процедурално кога ќе завршам со пауза од 15 минути. Да се договориме околу форматот на одговорите. Форматот на одговорите, немој да се закануваш, Мицкоски, немој да се криеш. Дојди тука, дојди, кажи што имаш. 15 минути пауза.